Напредокот кон Европската Унија и НАТО позитивно влијае на економијата, рекоа на прес штипските социјалдемократи. Имаме рекордно ниво на странски директни инвестиции во 2018 година од над 624 милиони евра, што е за 267% повеќе од просекот во изминатите 8 години. Невработеноста во земјата го достигна најниското ниво во историјата и падна на 19,4%. Лани ја покачивме минималната плата на 12.000 денари, со што 90.000 наши сограѓани добија повисоки плати. Во 2018 година просечната плата постојано растеше, со пораст од 8,1% во декември 2018 во споредба со декември 2017 година. Позитивните економски текови може да продолжат и со засилен интензитет. Сè што треба да сториме е во недела да гласаме за да го забрзаме економскиот развој. Во недела да гласаме за Стево Пендаровски, затоа што гласот за Стево Пендаровски е глас за сигурна и стабилна иднина.